Денес е роденденот на генерал Михајло Апостолски, најголемиот воен стратег на Македонија, командант на НОП и ПОМ, воен теоретичар, политичар, историчар и народен херој. Тој е креаторот и спроведувачот, реализаторот на народноослободителната борба на македонскиот народ во текот на 1941 – 45 година. Тој е со својата стручност, знаење и умеење успеал македонските војски да ги води низ тешки борбени искушенија, а најголемата операција која е направена во тоа време е фебруарскиот поход. Името на Апостолски најмногу се поврзува со воена стратегија, но тој бил и историчар, научник и втор претседател на МАНУ, една од најмаркантните личности на градот под Исарот. Генералот Апостолски за Штип, па и за цела Македонија, една од најмаркантните и најзначајните личности во историјата на Штип и Штипско. Тој е најголемиот воин што Македонија го имала со вековната историја. Михајло Апостолски е чедо на Штипско Ново Село, роден, израснат на просторот меѓу Свети Спас и Л'џите, со длабоки корени во новоселската почва, која дала многу великани, каков што е и тој самиот. Но Здружението за одбележување на значајни настани и личности родени во Ново Село не најде за потребно денес да се сети на генералот. За него тие немаа ниту цвеќе, ниту панихида, ниту убав збор.